Студентка на Универзитетот Гоце Делчев, меѓу најдобрите претприемачи во Македонија. На конкурс во конкуренција од стотина учесници, прилепчанката Верица Стојановска се вброи меѓу седумте најдобри. Стојановска аплицираше со сопствена идеја, враќање на веќе изгубен бизнис. Некој сопственик отворил своја продавница во Скопје во некое мало и работел профитабилно 6 месеци. После 6 месеци отворил уште некој исто така продавница и му ги земал уште. Јас дадов идеја за да ја зголеми, на пример, да направи добра реклама, маркетинг таму. Инаку, Стојановска е студент на втора година на Земјоделскиот факултет во Прилеп и според ангажираноста, мотивираноста и постигнатиот успех е еден од најдобрите студенти на факултетот. Според универзитетот, наградата е доказ повеќе дека на дисперзираните студиски програми студираат добри студенти и сите тие имаат квалитетна настава. Покрај признанието од организаторите, Стојановска ќе биде наградена и со награда од 500 американски долари во денарска противредност.